Малите партии во орбитата на СДСМ остануваат верни на Ковачевски. Ниту ЛДП, ниту пак ДОМ нема да го напуштат владеачкото мнозинство. Нема да го следат примерот на Демократскиот сојуз за откажување послушност на премиерот. За Алфа велат, имале стратешки цели за остварување, па затоа останувале. Борбата со корупцијата, како и европската агенда, остануваат високо на листата на приоритети. ЛДП ќе даде поддршка до крај да се истера овој пат. Членството на Македонија во Европската Унија е наша стратешка цел, за која ние посветено и аргументирано дејствуваме. Но дали стратешките интереси на овие партии навистина ги испорачува владината коалиција? Нивното барање за една изборна единица, која е дел и од изборните програми на партиите, не мрда од мртва точка. Во програмите со кои ЛДП и ДОМ бараа глас, тие се залагаа и за борба против корупцијата, која моментално цвета, како и за реформи во системот, кој ниту се менува, а уште помалку па подобрува. Според дел од аналитичарите, останувањето на помалите партии во владата е само за да останат на власт, но и за да не се распаднат. Малите политички партии никако не можете да ги избркате од власт. Тие се свесни дека, овај, власта им е потребна не само од клиентелистички аспект, туку многу повеќе од аспект на материјална сигурност и од аспект на приклучување кон големиот воз за да опстанат во власта. Власта им е потребна нив за да опстојат како политички партии. Не е тешко ова да се докаже со аргументи. Па би сакал да излезат самите на избори, да се проверат колку, овај, гласови можат да добијат. Останува отворено прашањето, дали избирачите на помалите партии кои гласале за изборните програми кои не се реализираат во склоп на владината коалиција, повторно ќе го дадат гласот за оние партии чии лични интереси ги ставаат пред интересите на граѓаните.